Во Охрид отворени 51 нова фирма во третиот квартал годинава, покажува анализата на финансискиот магазин Пари. До крајот на месецов мора да има решение за платите на функционерите, рече денес Битичи. Репризно претставата Лавиринтот во петок. Во сабота мегапопуларниот филм Чувари на формулата на Драган Бјелогрлиќ. Ново заселување на градскиот кошаркарски клуб Охрид на позицијата бек, американецот Тајрон Лајонс. Времето утре облачно со температура до 12 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.